Тоа беше моментот меѓу животот и смртта. Таа ноќ беше критична, кога бев префрлен од една во друга болница и некако, не можам да кажам како, само со Божја сила мислам дека преживеав. Мислам дека и малку отидов во другата сфера. Чуден момент доживеав. Некои велат дека е халуцинација. Па, отидов во еден простор пред една огромна црна тврдина од гранит, мислам беше црн гранит, монолитен. И немаше крај ни лево ни десно, високо, на пример, колку зграда, една 20-ина метри, 10, 20 метри. И беше се темно и некоја снежна виолица. Така го доживеав тоа, но немаше влез, немаше порта или врата кај да влезам. И наеднаш се вратив назад во овој свет. Значи, не било времето.